Владата предводена од Социјалдемократски сојуз на Македонија се одолжува на Куманово. После 11 години на владеење на ВМРО-ДПМНЕ на централно ниво, каде што нашата општина беше забравена дека постои како најголема општина во Република Северна Македонија, за среќа, со владеењето на СДСМ, предводено од Зоран Заев како премиер и нашиот министер Оливер Спасовски, се наоѓаме на местото Долно Којнаре, каде е отпочнување на реконструкција на патот во должина од 8 километри. Пат кој што ги спојува местата Долно Којнаре, Горно Којнаре, Четирце, Табановце, Сопот и Вуиновиќ. Пат кој што ќе значи можност за подобра инфраструктура и можност за подобро економско поврзување. Почитувани наши сограѓани, како партија која што е одговорна и партија која што дава максимални напори за развиток на општина Куманово во наредниот период, уште повеќе ќе бидеме присутни насекаде во општината, каде што има потреба од изградба на нови канализациони системи, изградба на водоводи, изградба на патна инфраструктура. Ова е одговорен и чесен однос кон граѓаните и кон општина Куманово. Благодарам.